Вести на програмата на КТВ, добро вечер, почитувани гледачи. Членовите на Државната изборна комисија денеска дадоа свечен изјави пред председателот на Собранието Талат Џафери. Председател на комисијата е Оливер Дерковски, подпредседател Дитмерије Шеху, а членови се Елизабета Постоловска, Борис Кондарко, Јанаке Витановски, Радица Ристеска и Енвер Салиу. Председателот на комисијата Дерковски во изјавата за медиумите кажа дека како Државна изборна комисија, почитувајќи ги законите и Уставот на Република Македонија, ќе постапат и ќе направат се што е во нивна надлежност за да успее организирањето на референдумот. Во однос на избирачкиот список, тој кажа дека тоа е континуирана активност на Државната изборна комисија и рече дека новоизбраните членови на комисијата ќе дадат дополнителен придонес за да се расчистат дилемите околу списокот. Се очекува наскоро да биде закажана и конститутивната седница на Државната изборна комисија. Денеска редовна седница одржува и Советот на Општина Неготино. Наша екипа ја следи седницата, извештајот ќе го имате во утрешното издание на вестите. Се чистат централните подрачја и улиците во Војшанци и Пепелиште. Во пресред на одбележувањето на верскиот празник Свети Пророк Илија Илинден, кој се слави како селска слава во селата Војшанци и Пепелиште, се изврши чистење и мијење на централните подрачја и на дел од улиците во овие две населени места во Општина Неготино. Активностите за чистење и мијење ги изведоа работници на локалното јавно-комунално предпријатие Комуналец Неготино, кои интервенираа на локации каде што предходно беше утврдена потреба од такво нешто. Ова од причина што за време на одбележувањето на овој верски празник, овие населени места и нивните жители кои имаат и празнуваат селска слава, се посетувани од голем број гости. Па токму затоа и беше извршено чистењето и мењето на централните подрачја и дел од улиците во селата Војшанци и Пепелиште, информираат од преслужбата на Општина Неготино. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата со апел до возачите во пресред на најголемиот национален празник Илинден. За убав празник возете внимателно, апелираат надлежните. Лето, време на годишни одмори во пресред на најголемиот државен празник Илинден, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата упатува апел до сите учесници во сообраќајот за совесно, одговорно и пред се безбедно учество во сообраќајот. Искуството и статистиката од минатите години покажуваат дека ова е најризичниот период од годината кога е во прашање безбедноста во патниот сообраќај. Следуваат денови кога се лежува еден од најголемите национални и верски празници. Сезона е на годишни одмори и продолжен викенд. Интензитетот на сообраќајот повеќе кратно се зголемува. Се зголемува сообраќајниот метеж, опуштена празнична атмосфера со многу забава и алкохол. Затоа Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата подсетува дека единствениот услов за безбеден сообраќај за време на овој продолжен викенд и празничните денови е максимално да ги почитувате сообраќајните правила и прописи, да ги почитувате правилата за ограничување на брзината, да ја прилагодувате брзината согласно условите на патот и да не управувате моторно возило под дејство на алкохол. Само така ќе бидете сигурни дека безбедно и на време ќе пристигнете до саканата дестинација. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата апелира до сите учесници во сообраќајот: бидете смирени во сообраќајот и не се однесувате агресивно. Бидете фокусирани и концентрирани во сообраќајот и не користете мобилен телефон. Прилагодете ја брзината кон моменталните услови на патот. Учествувајте одговорно во сообраќајот и не дозволувајте најголемиот државен, национален и верски празник да се претворат во нечија семена трагедија. Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата на сите учесници во сообраќајот им го честита големиот национален и верски празник Илинден и им посакува безбедни патувања и безбедно пристигнување на посакуваната дестинација. Возете одговорно и останете безбедни во сообраќајот.
До 24. август на полигонот Кривола ќе се извршуваат боеви и вежбовни активности. Поради безбедносно извршување на планираните боеви гаѓања, командата на гарнизонот на армискиот полигон Кривола го известува местното население дека од денеска до 24. август оваа година на повеќе реони на полигонот ќе се изведуваат вежбовни боеви активности. Токму затоа во наведениот период се забранува секакво движење и предстој на луѓе, моторни возила и стока во овие реони, како и земање или допирање на неексплодирани проектили или средства кои можат да бидат опасни по животот на граѓаните. Доколку се пронајдат такви средства, потребно е да се известат надлежните од армискиот полигон Криволак или најблиските полициски станици. Сите стрелишта и вежбалишта на кои ќе се изведуваат планираните активности ќе бидат видно обележани согласно законските прописи во армијата на Република Македонија, а ќе биде присутно и физичко обезбедување. На секој дете му треба семејство е слоганот на кампањата, чија цел е да се поттикнат семејствата за згрижување на деца. Ваквата потреба особено е изразена во Неготино и Демир Капија. Во Македонија има повеќе згрижувачки семејства кои во одредени ситуации се спремни да згрижат деца на кои од најразлични причини им е потребно згрижување, но во Неготино и Демир Капија, за жал, се уште нема такво семејство. А овде, иако досега ретко, сепак има потреба од згрижувач. Директорката на Неготинскиот центар за социјална работа Виолета Тасева раскажува како едно дете го носеле повеќе од 100 километри за да биде дел од згрижувачко семејство. Секогаш настојуваме детето да биде блиску до своите родители, иако тие од некои причини се спречени да се грижат за него. Настојуваме да им овозможиме да го посетат своето дете и да му дадат љубов барем на еден час или еден ден. Но за жал, оддалеченоста си го прави своето. Родителите се сместени во здравствена институција на југ, а детето во згрижувачко семејство на запад од нашата држава. Затоа настојуваме да ја анимираме јавноста за да му помогнеме на секое едно дете кое останало без своето семејство, нагласува Тасева, на средба во рамките на националната кампања со која се укажува дека на секое дете му треба семејство. Ништо не влие подобро на растот и развојот и целокупната благосостојба на децата од семејното обкружување, нагласува и Зорица Ѓорѓиева, психолог во центарот. Според неа, во земјава има над 200 деца до 18 години кои се уште се сместени во институции кои чекаат семејство. Згрижувачките семејства обезбедуваат најдобра алтернатива на грижа во случај кога биолошкото семејство не е во можност да им ја пружи сета грижа и љубов кои му се потребни на детето. Сакаме да се обезбедат доволен број на згрижувачки семејства, способни да се грижат за децата на кои им е потребна привремена грижа, за да нема ниту едно дете во голема институција. Министерството за труд и социјална политика и УНИЦЕФ ја отпочнаа кампањата на секое дете му треба семејство. Таа има за цел да ги потикне граѓаните да станат згрижувачи на деца без родителска грижа и да им овозможат да растат во безбедно и среќно семејство, обкружување исполнето со љубов. Елка Тодорова, представник од Министерството за труд и социјална политика, појаснува дека со оваа кампања се сака на децата да им се обезбедат услови на живење кои се најслични на природната семена средина, затоа што без своја вина со овие деца си поиграла судбината. Станува збор за деца кои од најразлични причини се напуштени или пак одземени од нивните родители. Кампањата ја поздрави и градоначалникот Тони Делков, потенцирајќи дека дава целосна подршка за овој хуман проект. Делков изразува и надеж дека и во Неготино ќе се пријават заинтересирани за да згрижат деца без семејство и да им подарат љубов. Успешно организиран уште еден летен камп за младите волонтери на Црвениот крст. Учесниците на истиот добија и задолженија кои ќе треба да ги реализираат во периодот од септември до декември 2018 година.
Младите на Црвен крст на Република Македонија и годинава во месец јули во Велецтово, Охрид организира обука за стекнување на знања и вештини за организирање на младите во своите клубови, одржување на состаноци, креирање на активности, ефективно пренесување на информации, подобро запознавање со структурата и активностите на националното друштво, поднесување на иницијативи на локално и национално ниво, организирање на млади во училишни клубови и други работи кои се од важност за работата на клубовите на млади. 64 млади волонтери од 27 клубови на млади има можност да ги зајакнат своите и капацитетите на клубовите на млади за поефикасен и поефективен придонес во работата на националното друштво. Во текот на обуката ни сет од работилници се изработуваа модели за действување преку основните училишта и секојдневно се одржуваа презентации за размена на искуства на работата на секој клуб. Дел од летниот камп беа и млади волонтери од Обштинската организација на Црвен крст Квадарци, кои се активни во клубот на млади и кои делуваат во секоја сфера од активностите на својата организација. Вела дека кампот е уште едно искуство плюс за нив, кое пак понатаму ќе им помогне и практично да делуваат во активностите на терен. Инаку, по завршувањето на летниот камп, учесниците добија и насоки и задолженија за работа во периодот од септември до месец декември 2018 година. Со доделувањето на наградите, синоќа заврши 17-тиот поред Интернационален фестивал на античка драма Стоби 2018. На древната сцена во античкиот амфитеатар синоќа со доделување на наградите заврши 17-тиот Интернационален фестивал на античка драма Стоби 2018. Со гран при за најдобра драма е наградена представата Ардалион, античка мимо драма, чиј автор и режисер е Жирајр Дадасијан, во продукција на Ереванскиот државен театар на пантомина од Ерменија. Според образложението на жирито на фестивалот, со кое председаваше познатиот руски режисер Николај Круглов и членовите актерот Мето Јовановски и театрологот Ана Стојановска, наградата се доделува заради извонредната актерска сценска визура според автентичните принципи на античката мимодрама. Наградата за најдобра машка улога ја освои Бекназар Из Басаров за ролјата на Сенката во представата Нерон и јас во изведба на Жамбилскиот регионален руски драмски театар од Казахстан. Наградата за најдобра женска улога е доделена на Сонја Михајлова за улогата на Јулије Цезар во истоимената представа од Вилијам Шекспир во режија и сценска адаптација на Златко Пакович, а во изведба на Народниот театар од Битола. Наградата за најдобар млад актер ја доби Ирена Илиевска за улогата на Лисистрата во истоимената представа од Аристофан во режија на Хакоп Газанчиан, а во продукција на Народниот театар од Велес. Специјална награда од жири комисијата доби представата Кралските копилиња, авторски проект на Сашо Димовски во продукција на Народниот театар Јордан Хаджи Константинов Джинот од Велес. Според образложението, наградата се доделува за современиот сценски израз, концепиран врз лабораториските истражувања. Инаку жири комисијата одлучи годинава, прв пат од постоењето на фестивалот, да не додели награда за најдобра режија. Во чест на наградените, репризно беше изведена представата Лисистрата на Велешкиот народен театар, која премиерно беше одиграна на отварањето на Интернационалниот фестивал Стоби на 19. јули. Фестивалот годинава понуди 5 представи. Во музејот на град Наготино отворена изложбата Големото сино. Во дворот на Обштинската установа Музеј на град Неготино деновиве беше отворена изложбата Големото сино или Фортификација на сино на младата уметница Валентина Илиевска. Оваа самостојна изложба на минијатури е продолжение на приказната започната во 2013 година со мини Артури.
Минијатурите се поставени како бедемски страни кои го штитат дводимензионалниот досега син квадрат кој провејува низ целокупното творештво на Валентина. Сега овој квадрат е поставен тродимензионално, оправдувајќи го постоењето покрај со метафизичкиот свет, сега и со својата објективност. Изложбата содржи 28 минијатури поставени на 7 постаменти кои ги символизираат 7-те светски чуда. Станува збор за корпус од дела поставени на 7 пункта, тематски и стилски поврзани со еден концепт кој што во себе вклучува цртеж, објект и просторна интервенција. Од спортот издвојуваме. Ракометната репрезентација на Македонија за играчи до 20 години триумфираше на ЕХФ шампионатот кој се одржа во Скопје. Црвено-жолтите во финалето полесно од очекувањата ја надигра силната Белорусија со 29-23 и со триумфот. Како првопласирана репрезентација си обезбеди пласман место на Младинското европско првенство 2020 година. Македонија во првиот дел беше подобра на теренот и заслужено имаше водство од плюс 5. Силната игра во второто полувреме доведе и до водство на неколку наврати со 7 гола разлика, а до крајот само ја одржуваа предноста за конечни 29-23. Најефикасен за Македонија беше Марио Танговски со 8 гола, а Томислав Југуриновски постигна 7. Петковски на нашиот гол имаше одлични 14 одбрани. Вестите ги завршуваме со временска прогноза. Времето утре е променливо облачно, попладне ќе има локална нестабилност со пороен дожд и грмежи. Ќе дува умерен северен ветер, УВ индексот утре ќе има вредност 7, а температура до 33 степени. Бивте со вестите на КТВ, ви благодарам на довербата, имајте пријатна вечер. We'll be right back.